15! Здраво, дечки. Ви реков дека ќе собере лифтот. Дајте по 20 денари. Ело, исто, де дојди нешто да питам. Шо работиш? Шо си облечел дресо на Милан, бе? Шо правиш, разбираш? Милан ми го даде. Јас и Милан сме гъси каки пати. Туку немој да ми ја мешаш темата ти. Ти на мене да ми кажеш шо ти паѓа на тебе Рики Мартин. Рики Мартин не ми е ништо на мене, разбираш. Мене ме мешат со Крис Реа, оти многу личиме, разбираш. А моето име исто го носи и Ристо Пенов. Шо па ти сега Ристо Пенов, го видиш шо направи он тука со снеговите, со ѓубришта, све тоа, молим те, немој да ми го мешаш. Шо мешаш ѓубре? Шо мешаш ѓубре? Шо како да не мешам ѓубре, кој на дека ќе му текне, таму го фрлат ѓубрето тука, јас ли редар да бидам тука со ѓубрето цел ден? Море, море, море. Ти цело време се расправаш со луѓе и појма немаш ништо, со овај се караш, со онај се караш, кај да се фрлат луѓе, тоа не се фрлат ѓубре. Ти цело време си мешаш. Ти кажи бе дек да го фрламе ѓубрето. Е, сега јас ти кажувам дека да го Е, па добро бе, ја да кажам дек да го фрламе ѓубрето. Може ли? Зошто ти да кажуваш? Е, па кој да каже бе, Блажо, разбираш? Кој да каже? Ние сме ти, ајде ти кажи бе, ти. Ај кажи ти. Јас како може јас да кажувам се? Јас ќе кажувам ѓубрето дека да го фрлат. Е, добро бе, ај ја да кажам, може ли? И да договориме работа, разбираш. Кој си па ти да кажеш? Зошто ти да кажеш? И бе, кој да каже бе, некој од Велес да викнеме, разбираш? Кој да каже? Од кај па ти од Велес? Па шо имат они врска со нашето ѓубре тука? Или ти или ја треба да кажеш. Како можеш така од Велес да ги мешаш? Тука, бе. Зошто се потценуваш така за ѓубрето? Него батали тоа, бе, дај расправаме се с глупости. Слушај, јас сакам да те питам нешто, ама искрено да ми одговориш. Може ли, разбираш? Искрено, најискрено, може ли? Де, де. На сабајле кога остануваш, заболува ли те коленото, Блажо? Ама искрено да кажеш, разбираш. Не ме заболува. И мене не ме заболува исто. А има луѓе, слушам, жалат се тоа дали е од времето, дали е од некоја епидемија да не е. Море, шо тука ми рипеш само од тема на тема, као коњ у шах си тука, тука. Јас за едно ти говорам, ти мене со други работи ме занимаваш. Јас скокам од тема на тема. Ти си се збркал цел, бе. Јас знаеш шо мајка терам тука, ѕвониш ми на вратата за глупости, бе. Ти знаеш колку обврски имам, јас имам проекти тука, цел стан ми е пун проекти. Колку работа имаш тука? Тава сега сакам да си го заградам овај дел тука, да ставам плакарче ваму таму, тај си мој дел тука, шо? Шо ќе заградуваш? Тука бе ќе си го заградам, овај мртов простор, тоа мое си е тука, разбираш, ставам плакари тука, ќе си. Ти нормален ли си? Во да го заградиш? Јас дали сум? Во не, двор да го заградуваш, бе. Во празен простор, Блажо, разбираш. Зашо, шо? Јас не ти давам согласност, во нема шанса да го заградиш. Блажо, оти да не ми даваш согласност, бе, разбираш. Тоа е мртов простор, бе, Блажо, разбираш. Комшија, јас имам израчунато, јас кога ќе умрем, не дај Боже, од тука кога ќе почне вака сандуко кога врве, тука не може да ме собере, ќе треба да ме дигнат. Тука таман ќе улеене тука и со главата натаму и А шо ако те дигнат малку, бе, разбираш? Шо има Може да се тргаш да ме како така, немојте за тие работи, молим те, не. Јас сум суеверен, тие ствари. Слушај, сега ти кажам една работа, разбираш. Ти многу далеко, многу, многу си напред, многу далековидо гледаш на работа, разбираш. Ти знаеш ти кога си умрен, прво, си у безосечајна состојба. Знаеш ли тоа шо е умрен, знаеш. Второ, и кога ќе те изнесуват надвор, со сандук кога те вадат, вадат те со нозите напред те вадат. Здраво, комши. Здраво. И кога те завртат тука, ти со нозите напред, можеш да си чукнеш ногата, а не главата. Бај, ненормален целиот. Ја, јас. Ве слушам дури тоа команда. Шо реновирате нешто? Шо? Е, бај, само нешто му удира му дека му ви у главата тука, кога целото сака да го заграде, тоа џо двор да ќе става тука, шо ќе става тука? Ја, Шо има врска, бе? Тоа е мртов простор, бе, јас не давам согласност. Зошто, зошто? Комши, нема да веруваш, разбираш зошто. Кога ќе умрел, некој пат, не знам кога, кога ќе го ваделе со сандукот, тука немало место да го извртат, требало да го исправат, па ќе паднало од сандукот. Чекај, така е, чекај, така е. Чекај. Тука врата ќе има ли? Ќе има, бе, комши. Шо има врска, ќе отвориме вратата, ќе те пикнем со сандукот навака, па навака ќе ти. А, така, разбираш шо. Е, сега, јас така сум тргнал по еден пат, сега тука по куќите ќе ви влегам. Не долази у обзир, сега ќе ве вознемирувам и вас тука, па ја вака не одам на Комши, бе, комши. Ти кешки умри, другото ничего средиме. К15!